кога се размислува, кога се разговара за ставање на пазарот на одредена група на лек или третман или било што. Тоа поминува ни толку многу фази и на ова се размислува веќе сигурно повеќе од 9 месеци од кога е ставено дека имаме локдаун на цел свет, тоа е некаде 11 март кога и ние го ставивме локдаунот, не само ние цел свет. Значи и работата кон добивањето на најдобро прочистениот продукт кој што ќе се справи со овој вирус, го прават повеќе компании кои навистина се релевантни и тоа го прават во неколку фази. Последната фаза е и таа која што е нормално и на луѓе. Се измислија дека предизвикува одредени невролошки симптоми, одредени не знам какви симптоми. Да, има дека се појавува тумор, дека се појавувало дури и смртта. Е, сега да кажам, ја не знам како може тоа да го каже дека се појавува тумор кога уште не се ни почеле да се даваат вакцините, за да добиете вие статистички податоци и епидемиолошки да го издржите, тоа треба да помине време.